понекогаш имаш чувство дека ти е направена голема неправда. Се чувствуваш излажан, измамен, изигран. Сакаш некому да се пожалиш, да побараш правда. Но се сомневаш. Мислиш, таков е светот, Божија воља или твоја карма. Ти се чини, а и така нема кој да те чуе. Глас во пустина, глуво доба. Но не е така. Ако си навреден, без да дадеш повод, исклучен без причина, нееднакво третиран и без еднаков пристап, тоа е дискриминација. Обрати се до твојот комесар. Обрати се до Комисијата за заштита од дискриминација. Осмели се, пријави дискриминација.